Јавното претпријатие Комуналец од Битола секоја година ја надградува својата интегрирана мрежа на управување на отпад од повеќе сегменти, како што се примарната селекција, транспортот и депонирањето на отпадот да бидат согласно светските стандарди. Последниве неколку години ова претпријатие успеа комплетно да го покрие градот со контејнери, со што секој граѓанин може да направи селекција на комунален отпад, отпад од пластика и отпадна хартија. Новитет за оваа година на јавното претпријатие Комуналец од Битола е што ќе селектира и отпадно стакло, изјави за телевизија Мега првиот човек на ова претпријатие Зоран Соклевски. Прво ќе ги опфатиме правните лица, корисниците, хотелите и помалите ресторани и кафичи, каде што бесплатно ќе им доделиме по два садови од 120 литри на контејнери, каде што ќе можат да селектираат тој вид на отпад, бидејќи генерално и таму се генерира таков вид на отпад, па ќе видиме каков ќе биде ефектот од сето тоа. Директорот на јавното претпријатие Комуналец од Битола исто така во изјава за телевизија Мега вели дека во текот на овој месец набавени се уште 100 нови контејнери од 1,1 метар кубен, со кои ќе се изврши комплетна замена на постоечките и дотраени контејнери во градот и во руралните средини. Инаку, општина Битола е лидер во државата во опфатеност на рурални средини каде се дава услуга на собирање и транспортирање на комунален отпад, а директорот на ова претпријатие Соклевски додава дека и понатаму ќе се продолжи со проширување на системот во управување со отпад и во други рурални средини.